како студент знам колку недостасува праксата од областа на животната средина, затоа постојано ги туркам студентите да бараат во текот на летниот период, да бараат фирми за пракса со кои ние како институција соработуваме. Исто така ги користам лабораториите кои што ги има на нашиот факултет посочено и верувам и на сите останати, меѓутоа не се доволно искористени. Затоа сѐ што е од областа на практична работа, сакам и колку што ми е во можност, би сакала да ги научам младите студенти. Да, можеби ковид пандемијата си го направи своето, меѓутоа предизвикот со практична настава на студентите е нешто што постои одамна и за жал многу тешко се провлекува и многу тешко минува напред. Јас како студент имав можност да реализирам пракса, меѓутоа знам дека многу често во текот на студирањето сум се среќавала со колеги и студенти кои што си го наметнуваат прашањето што после студиите, какви инженери ќе бидеме, какви научници од областа на техничките науки, ако немаме пракса. Од друга страна, мислам дека високообразовниот процес постојано се води кон глобалните светски трендови за напредок на едно општество во глобално и на високообразовната институција, така да сметам дека ние како универзитет и јас како асистент постојано стојам, бидејќи сум била од страната на студентите до пред некое време, стојам позади нивниот грб за да ги насочам како да стигнат до успешна пракса во една земја како што е нашата.